Почитувани, од Универзитетската клиника за инфективни болести и фебрилни состојби сме информирани дека денеска околу 15 часот е примен пациент со тешка, брзо прогресирачка клиничка слика и неконтактибилен, донесен со возило на итна медицинска помош од хотелот каде престојувал. И покрај преземените медицински мерки, пациентот по неколку часа, за некад околу час, час и половина, од хоспитализирањето починал. Станува збор за странски државјанин кој влегол во на територија на Република Македонија на 2 октомври, а според податоците од неговиот колега не престојувал во земја ризично подрашје за ебола, иако, напоменувам, првичните информации беа дека престојувал во Нигерија. Според изјавите на колегата со кој што допатувал во земјава, пациентот во изминатите 3 дена се жарил на стомачни тегоби, одбивал храна и бил слабо контактибилен, но не побарал лекарска помош. Денеска службата за итна медицинска помош добила повик од Скопски хотел за гостин со симптом на повраќање и стоштеност. Службата веднаш интервенирала и согласно констатираната влошена состојба на пациентот, истиот е веднаш транспортиран на клиника за инфективни болести. На клиниката за инфективни болести се превземени сите мерки за третирање на пациентот. Пациентот имал симптоми на благо покачена телесна температура 37,4, што не соодветствува на ебола, за симптоми за ебола, имајќи предвид дека карактеристична температура за лица заболени од ебола е над 38,5 степени. Сепак, брзата и тешка клиничка слика, повраќање, внатрешно карварење и ненадејна и брза смрт се симптоми слични за ебола, што постави сомнеш и кај овој пациент. Во последниот половина час добивме дополнителни информации дека пациентот конзумирал алкохол почесто и во поголеми количини, што може да влие и на појава на слична клиничка слика и со овакви слични симптоми кај овие лица. Меѓутоа, овие информации дополнително ги проверуваме за дополнителна потврда. Согласно протоколите, при појава на вакви симптоми за брза прогресирачка нагла смрт со слични симптоми за ебола, се превземаат сите мерки како да се работи за високоризична болест. За даа цел, за да се потврди дали станува збор за болеста, се врши обдукција и се испраќа материјал за анализа во референтна меѓународна лабораторија. Комисијата за заразни болести и кризниот штаб постојано заседаваат. Иако се големи шансите да не се работи за ебола, ние работиме согласно стандардна оперативна процедура, сите донесени протоколи за постапување, како да се работи за случај сомнителен за ебола. Токму затоа во хотелот каде престојувал пациентот ставена е забрана за влез на лица и излез на лица, затечените лица се ставени во карантин, а исто така и медицинските лица кои биле во непосреден контакт со пациентот се ставени во карантин, се до добивање на првичните резултати. Ги очекуваме првичните резултати од обдукција и од материјалот кој што ќе се испрати во Германија. Препоратка за граѓаните на Република Македонија. Еболата не е заразно заболување кој што се шири преку воздух. Еболата е навистина тешко и опасно смртоносно заразно заболување, меѓутоа се шири во директен контакт со заболен човек од ебола со негови телесни течности. Македонија не е земја каде што има епидемија на ебола, каде што има голем број на случаи заболени од ебола, па населението да страмува. Иако има еден сомнителен случај, иако се докаже, предпоставувам, иако се докаже дека се работи за ебола, тогаш во ризик се сите оние лица кои што биле во контакт со него, во директен контакт со овој човек, а токму затоа се тие ставени во карантин. За останатите лица не постои опасност. Сепак препораките на Светска здравствена организација се: ако лицата патуваат во земји каде што има ебола, да избегнуваат контакт со заболени лица, да избегнуваат контакт со диви животни, посебно лилјаци, антилопи, кои што може да бидат извор на зараза. А лицата кои што се враќаат од ризични земји каде што има ебола, 21 ден да си ја следа својата здравствена состојба и при појава на било кој симптом, првичен симптом, веднаш да побараат лекарска помош. Повторувам, Македонија не е земја каде што има епидемија на ебола, ниту досега сме имале случај на ебола. Меѓутоа, постапуваме предпазливо и за секој случај што за нас би бил како сомнителен, го третираме како можен случај за ебола се додека не се докаже спротивното.
токму и за овој случај вечера. И затоа замолувам доколку има помедумите објавено дека во Македонија прв случај за ебола, не. Се работи за сомнителен пациент за висока ризична болест. Може би ќе испадне друг тип на некоја хеморагична треска што брзо прогредирала и починал пациентот. Може би ќе испадне и ебола, не знаеме. Може би нешто скроз десетто, ми тоа се работи за странски државјан, за кој што немаме точно потврдени податоци дали последните три недели престојувал или не во некој од ризичните земји за ебола. Симптоми многу слични за ваква хеморагична треска и мора да бидеме внимателни. Завршува со смрт за час, час и половина, мора да бидеме предпазливи. Од каде? Од Англија. Од Англија. Од Англија влегол кај нас? Да. 56-та роден. И друг па доаѓа во Македонија, немој. Прва си имаат некој бизнес релација. Во хотело заедно во карантин со останатите. Точен бор имаме епидемолог сега пратено таму за податоци за сите лица да знаеме колку луѓе се имаме, да имаме точна евиденција. Значи сите што биле во хотелот сместени до денес, ќе бидат во карантин, може би ќе биде тоа кратко карантин, додека не видиме резултатите од што ќе бидат од пациентот, дали првично обдукција или првично оние што ќе ги спратиме за Франкфурт, која ќе биде побрз резултат, веднаш ќе знаеме за што се работи и ќе можеме луѓето или да ги ослободиме да карантин, или ако не дај Боже се работи за нешто опасно, да ги задржиме 21 ден. Самиот хотел е претворен во карантин. Так. Во хотелот каде што биле сите сместени и контактирали со овој пациент, хотелот е затворен, под полициско обезбедување се разбира, нема влез-излез и хотелот е карантин. Бил само на територија на Скопје од 2 октомври? Так, так, само во Скопје. Само во Скопје. Не. Ако биле тие во контакт со болниот, а потоа биле во контакт со други луѓе, не се пренесува така еболата, само во директен контакт со заболениот. Не велиме не дека може би пациентот бил во контакти со други луѓе ни Скопје, надвор од хотелот. Меѓутоа, тие контакти сите ќе ги избаруваме, ако навистина добиеме резултати за нешто опасно, ќе ги пронајдеме и тие контакти, сите ќе бидат под наш здравствен надзор во следниот период. Точно ќе издефинираме каде се секој ден, каде престојувал и со кого се имал контакт. Сомне се уште има, дека можна. Да, сомне се уште има, бидејќи клиничката слика беше навистина фудориантна и сами гледате за час и половина да почине пациент со таква тешка клиничка слика, кој што допред неколку часа бил свесен, го носат на клиника, неконтактабилен, со карварење внатрешно. Да, Светска здравствена организација и кога точно? Конкалирате, па може? Так, Светска здравствена организација ќе ја известиме во случај ако бидеме сигурни дека се работи за сомнителен за ебола. А Светска здравствена организација, согласно протоколите нивни, вели ако доаѓа од ризична земја, ако бил во контакт со заболен, меѓутоа и за секоја фудоријантна брза смрт со симптоми слични на ебола, без разлика што не бил во тие земји, мора од предпазливост да провериме. Дали македонското здравство има капацитети да ја препознае еболата? Да, да. Како клиничка слика, да. Уште веднаш може да се препознаат симптомите. Меѓутоа, бидејќи такви слични симптоми дават и многу други вирусни хеморагични трески, токму затоа се они дополнителни податоци. Дали бил во ризична земја за ебола, дали имал контакт со заболен, тие се дополнителни епидемиолошки податоци што ни помагаат за дефинирање на случајов. И сега дополнително ќе испитуваме, иако неговиот колега вели дека не биле никаде од Англија и Македонија, не биле надвор, дополнително по наши патишта ќе испитаме дали овој пациент престојувал во некои од различните земји според наши меѓународни соработки. Информацијата рековте Нигерија, дека првична информација беше дека престојувал и во Нигерија. Меѓутоа дополнителните информации, бидејќи он беше неконтактибилен, не можевме од него податок, од неговиот колега, дека не биле никаде во една од различните земји за ебола. Меѓутоа тоа ќе го испитаме по официјален пат уште еднаш. Да, да, веќе амбасадата е повикана во Министерство за здравство. Тоа е согласно законска регулатива и протокол, доколку странски државјанин почине во здравствена установа во Македонија, се известува Министерство за внатрешни работи и понатака и амбасадите и нивните служби. Кога ќе очекувате резултатите од Германија повратно? Резултатите доколку утре наутро се испратат, е во контакт сме со службата што треба да ги транспортира, таа служба е препорачена од Светска здравствена бидејќи пренесува таков материјал и смее да пренесува. Очекуваме некаде
откако ќе стигнат кај нив за 48 часа да добиеме резултат, па макар и телефонски. Може ли кажете дали тоа тука приватно туристички бизнис, како лега? Бизнис релација, така нешто, разбравме како бизнис релација. Не знам. Извинете, уште едно прашање многу битно. Дали во карантин државјани во Нигериецот кој ќе кој е отворена во различна преска? Кој Нигериец? Од неколку Нигериец. Дали во карантин? Нигериецот кој што беше хоспитализиран на клиника за инфективни болести, кој што беше сомнителен на неиспадна, за него мислите? За него веќе помина 21 ден, го контролираат центрите за јавно здравје и епидемиолог, секој дневно му се мереше температура, се прегледуваше, нема никакви симптоми, тој е здрав и веќе си е... Не е ни под надзор, никаков, помина ден од времето за инкубација. Сега ќе ги прашаме дали може лова да го